Уште едно традиционално освојување на Царев врв на Осоговските планини реализираа љубителите на височините, кои по повод празникот Свети Кирил и Методи на 25 мај беа дел од оф-роуд возењето со џипови и моторцикли по стрмните и опасни планински патчиња. Кочанскиот караван тргна од пред бурекџилницата Младост и преку Крушка се искачи до Царев врв. Кривопаланчани, кои се домаќини на возењето, се искачија по патот кој води од кај езерото Калин Камен. Ако минатата година планинските патишта беа суви и прашливи, годинава калта беше најголемиот противник на возачите. Поедини џипови речиси не се гледаа од кал, а заштитните одела не можеа да си ги препознаат ниту моторциклистите. Беа забележани неколку дефекти, но во целина се заврши во најдобар ред. Интересен е успешниот обид на еден специјално подготвен теренец на Мераклија од Гостивар, кој се искачи по стрмните ски патеки број 3 на Пониква, во кој се наоѓаше и градоначалникот Ратко Димитровски. Овој потфат предизвика страв, но и восхит кај учесниците. Вториот џип со помала кубикажа не успеа да ја совлада стрмни